сонце собой нагріве, і цервена булка на ніве. Має сонце над наші теблаві, і вулиця праздник, що славі. Має алово знаме, що себе, і птиця дзвонливо, що пее. Має чекан і врела пот на чело, гімна на наше то творечко дело. Має тренда філ цервен, що цукі, бо мукра та пресна, а в граді, бо серця та наші, має найлюбава та песна. Драги другарчиња, има денови кога нешто чудно се случува со нас. Ги бараме новите панделки, ги облекуваме на јубавите кошулки, панталончиња, фустанчиња, куќата ја закитуваме со цветиња, улиците ги исполнуваме со песна и смеа, грижите ги забораваме. Тие денови се празници. Таков ден ли е утрешниот ден, денот на нашето детство и на нашата младост. На оние што животот го пресоздаваат во песна, празникот наш и на сите деца во светот, зашто не сме научени сами да празнуваме. Во телевизиското студио сме повеќе деца и девојчиња, што цртаме, што рецитираме, што пееме убаво. И овде сме за да ви цртаме и да ви пееме по стиховите, што за нас, децата од целиот свет, ги напишале писатели од разни земји. Ке цртаме, ке пееме, и ќе се веселиме како на вистински празник. Thank you.
улицата. Помини го, Соково. От сутеренот до петтиот кат. Секаде ќе најдеш сестричка драга. Секаде ќе најдеш роден брат. И среде шума или в поле, тие ти се смеат. И како тебе, кон играта имаат голема почи. И раце шира да те сгрнат. Ги боли ли нешто? Како тебе плачат. Со трепкави, бистри солзички во очи. Линјата, шумите, градовите, ќе ги залее сончев сјај, цвечињата на тревите излегуваат и цветна парада одржуваат. Во месец мај, кога во долги редици прави, со насмевки под знамињата и со кренати глави, и лјадници луѓе и деца настапуваат, цвечињата со нив во парада учествуваат. Тие се венчиња на главите детски, букети во раците разнишани, тие се боја на плакатите испишани и радост во лјадници очи, слеани во долга колона, што се точи, точи. Цвечињата во мај парада приредуваат. Цвечињата со луѓето се радуваат. Во мај цвечињата цветен празник си празнуваат. И во раците на децата сонцето го поздравуваат. Драги родители и сета почитана публика, дозволете ми да ве поздравам од името на Детската република. Прва должност на секој е да си го сака родниот крај, топлото гнездо татковинско, гнездо на птици населници и како Амајлија враце да го носи. Втората, кога ќе види дете да го развесели лицето и благо да го помилува покоси. Знаеме повеќе отколку ви се чини вам. Но без оглед на тоа што би се рекло без итање, ние ве поздравуваме и ве почитаме и бараме и пак да ни изразите соодветно почитање. Инженерите, фабриките, индустријата, знаете дека вон закон и ков не се они. За играчки повеќе фабрики дајте и работници за бомбони. Ние децата од Република Викторија со седиште во Балајомби бараме од сите фабрики сметка за народот да водат, па место топови, картечници и бомби да произведуваат пиштоли што прскаат вода. Во Светов Скаран ќе ги урнеме сите бариери. Од дивот наш веќе и северниот пол ќе живне. Ќе земеме макар и водени револвери за да го гаснеме пожарот воен што ќе вивне. La top calesna besna champion ca prima donna e la tocca bella smela pop pop lifta na mig lifta pred letto si rastolila pativala kiu i kašala kau e la tocca prima donna e la tocca champion ca во трчање, во бегање, попаднала би игра еднаш, прегрна.
По една улица наречена Долга, троица другари живеа в слога. А край нив на список Долг изпишани со креда, уште неколку имиња се редат. Бабичка некоја бедна и страчка вредна, и еден мачор нарече Намќор. И шешир некој стар, и бебелуга црвена како жар, па една виолина и кукла викана балерина. И сите загрижени за судбината на овој свети век, решија за секоја болка да најдат лек. Одржаа збор, напишаа петиција и со овација испратија до Обединетите нации. Во интерес на детството и мирот, во интерес на светот убав и широк, во интерес на пеперугите шарени, продавниците на путер, бурек и млеко и чоколадите што ги сака секој. Во интерес на полињата, по кој на припекјах работат и лјадници луѓе од утро до мрак. Во интерес на фабриките од кои избива чад. Во интерес на секоја шума, село и град, испраќаме гласник, страчката вредна, да пренесе од сите само желба една. Да се прекине за секогаш секаква кавга, меѓу луѓето, државите и водачите. Да се забранат сите војни. Да се исправат сите наведнати глави и сите луѓе да чекорат прави. Остарашното сами го сознавате, вие за судбината на светот што расправате. Тоа ве молат луките, тропките и бебињата. Тоа ве молат четвите, житата и полињата. Затоа ве молат работници, машини, школи, ученици и професори. И се што пише, и се што дише, и се што развистува и дава цвет, во името на сонцето и сиот свет. Сега, драги другарчиња, ве поздравуваме! До гледање до секој наследен празник! И се разбира, до гледање до следниот понеделник! Добра ноќ на сите деца во светот. Добра ноќ. Спокојно спијте под сјајот на ноќните ѕвезди. Вашиот сон, како најубав букет цвеќе, нека ја преплави собата со сите виножитни бои. Брезата што трепери за вашиот прозорец, нека ги расплете своите шепотливи коси. И во сонот со песна, нека ве залува благо. Добра ноќ, деца, добра ноќ. И домот ваш потонат во спокоен молк, со срмен превес ноќте нека го завитка меко. Ни светот нека мине како тиха река нашето срдечно. Добра ноќ, добра